Дали би прифатиле да бидете советник на Заев и што би го советувале? Подалеку од политика, дефинитивно. Како граѓанин? Искрено, не знам што би го советувала, бидејќи очигледно на сите македонски политичари им е важно да стигнат на власт, а после тоа ништо не им значи. Ничиј совет. Па не би прифатил. Не. Припадник сум на друга партија и на друга идеологија, не сум за таа партија. Како граѓанин на Република Македонија, што би го советувале? Би го советувал да не го смени името и да не прифати двојазичност. Во оваа влада никако не би бил советник на Заев. Затоа што во оваа влада не верувам вакви убавини да сакаат да се уништат. Како граѓанин да владата си ја исчисти, да стави млади луѓе, да стави кадри учени кои не се искорумпирани, а оваа влада се има, само тоа го нема. Тука се запослуваат лепачи на плакати и фарбари. Кај нас се има на избори, само прави луѓе нема. Ве молам, што е со Џезаир Шакири? Влегува како советник во власта на Заев. Не можам да се помирам со таа судбина. Кратко прашање може? Може? Кратко прашање или немам време? Па, сигурно би прифатила за подобра плата од мојава. Значи, ако е добра плата во прашање, зошто да не? А советник, би била можда советник за меѓучовечки односи. Тоа е тоа. Па што знам, малку повеќе да се обрне внимание на малцинските заедници во Македонија. Мислам дека не е доволно обрнато вниманието. А, за пример, Заев, уф, што да будем саветник негов? Дај Боже да будем саветник никога. Што би го советувале? Не би саветио никога ништа. Што да саветим? Као граѓан, еве, видите, све на улица. Џаба. Кој да гласаш, исто прав на улица. Џаба, за парче леб, ја се мачим за фамилија да вадим парче леб. Прашање? Прашање? Не може? Прашање? Би прифатиле да му бидете советник на Заев и што би го советувале? Па, ако ми даде пари, зашто да не идам? Што би го советувале? Па, што е најдобро нешто? На пример? Па, на пример, што да кажам сега, не знам и сам. Што е најдобро за нас сите во Македонија? Кој дава пари, со него? Каланди Бајрам исто. Кој дава пари, со него сме. Дали би прифатиле да бидете советник на Заев и што би го советувале? Не знам, добро си работи до сега. Прашање? Не знам, не знам. Кратко прашање? Добар ден, господин, едно кратко прашање може? Не, дали... Не, не. Што тоа? Не, нека е реален во секој смер и така, како што започнал, нека заврши по своите идеи, нека си тера напред. Тоа мислам. Ни случајно. Ни случајно, нити па имам што да го советувам. Да. Па ете онака, се служи со лаги, само лаже. А, зина излаже, барем за мене така и повеќе, да. Да. Не се сеќам. Па, да отстапи на некој што не лаже да раководи. Иначе он лаже, дефинитивно. Тоа се гледа и се слуша, нели? Така да. Би прифатил да бидам советник на Заев, само да му препорачам да не се игра со државата.